го казнат Зоран Заев, нека го казнат Пија Цановски, Билјана, Самка, сите што не гледате како председатели на партиите и сите овие граѓани кои што се подписници, а се и јавници на број. Не може да не казнат сите, не може да не затворат. Секој нивен нареден чекор кон започување, значи само охрабрување на граѓаните кои што си ја сакаат Македонија да се врати во миграција. Негуваме во финале и бегање нема. Секој мора да одговара во Македонија, законот да важи еднакво за сите и ова веќе конечно мора да заврши.